Значи, неговиот мандат завршува, тој е вработен во Општина Карпош и си се враќа на истото работно место кој што претходно работел. Дали сам си ја дал? Не може сам да биде, значи не може сам да биде. Значи, он си се вработува на истото работно место кој што работел во Општина Карпош. Инаку Општина Карпош нема нити практика да носи секретари од други места, туку од редот на администрацијата што е во Општина Карпош. Значи, дечкото бил вработен и бил раководител на сектор и си се враќа на истото работно место кое што бил раководител на сектор, што е тука нејасно. Значи и не е оставка, туку е завршување на мандат. Па завршување на мандат и се враќа на истото работно место на кое што бил, кое што по закон има право да го направи. Така да информациите кои што во континуитет ги добиваат ви се малку симптоматични. Благодарам.